Новиот премиер Зоран Заев седна во премиерското столче. Во зградата на владата Зоран Заев ја презеде функцијата од техничкиот премиер Емил Димитриев. Во изјава за медиумите, рече дека разговарале со техничкиот премиер Димитриев и бил запознат со деталите за работниот амбиент. Димитриев му порачал на Заев дека состојбата во државата не е сјајна, но не е ниту драматична. Заев најави дека веднаш штом ќе направат увид, ќе запознаат јавноста со ситуацијата во државата.